Мисла. Се прашу. Се двоумам. Што би било, кога би било? Да ли да се обидам? Ако не, зошто не? Но сепак да. Сакам да знам, да можам и да напомеќе. Да скокнам далеко од границите и да го најдам тоа што не прави здружени. Така сме посилни. Толку блиску, а сепак не го забележуваме. Тоа е всушност енергијата која ме движи сите. Правиме исчекор кон големите работи. Она која ќе се памти. Она која ќе се памти. Сега чувствувам дека некому далеко сум потребен. Некаде каде што не сум бил досега. Знам. Срцето ми кажува каде треба да се упатам, а тоа не греши затоа што го почувствувам поривот за успех. Чудно, место ово ме подсетја на дома. Како веќе да сум бил овде, но не можам да се сетам. Може би затоа што и овде на луѓето им треба подадена рака за да направат големи. Веќе на срцето ми е топло. Не грешев ни првиот пат кога знаев дека морам да дојдам, иако не знаев каде. Сега имам нови членови на семејството. Предодредено ни е да бидеме рамо до рамо во деновите што предстојат, во
во походите каде што ќе се бориме и растеме заедно, во авантурите каде што ќе делиме насмевка на лицето. За иднината, а водени од сегашноста. За тој неизвесен сончев зрак, кој повторно не знаеме што носи. Но сонуваме будно, затоа што знаеме дека мотивацијата произлегува од посветеноста, страста за иновација, желбата за успех. Мечта за подобро утре. Секојдневно, одново и одново. Не премостува до светот на креацијата, инспирацијата. Затоа што константно целиме кон подобра сегашност. Можеме заедно и здружени. Дружени сме посилни. 10 години Societe Generale во Македонија.